30-ти ден протести предводени од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија и денес со промената рута на движење на граѓаните кои гласно порачуваат дека нема да дозволат промена на државните символи, рушење на унитарноста на државата и прифаќање на тиранската платформа. Паниката која создавате со својот мир е многу поголема отколку со лошиот збор или лошо дело. Нашата сплотеност и нашата тишина, кога знаеме да тихуваме, но знаеме и да викаме. Сега ќе ги чуеме нашите срца, како и секој ден. Вчера организаторите на протестниот марш застанаа пред штабот на ВМРО-ДПМНЕ, каде ги прочитаа сите пратеници кои се најдоа на избирачките листи на предходните парламентарни избори и им порачаа да ја отфрла тиранската платформа, но и побараа да не дозволат председател на собранието да биде човек кој не е осудил декларацијата на албанците кои не ги чувствува како свој македонското знаме, химна, грб и јазик. Денес протестниот марш својот завршеток го има пред штабот на Социјалдемократскиот сојуз со повик до социјалдемократите да се откажат од својата подршка за тиранската платформа и своето политичко действување да го насочат кон Македонија и македонскиот народ.